njegove granki Salix има долга и разновидна историја. Плетените огради се употребувале уште во праисториско време. Живата врва како елемент е нов облик во пејзажната уметност. Контрастот меѓу линијата на гранките и бујните млади фиданки неразделен е со некои градинерски детали, например, клупи, предгради, градинерска сеница или солакови, давајќи им дополнителен квалитет кој многу градинари воодушевено го внесуваат во своите пејзажи. Видот или сортата на врвата мора да се вклопуваат во големината и во природата на планираниот жив елемент. Најмногу треба да се земаат предвид бујноста, силата и естетските квалитети. Поголемиот број врви се доволно еластични за преплетување. Одстапка прави кршливата врва Salix fragilis. Особено се соодветни сортите од видот Salix alba, бидејќи нивните обоени гранки зиме изгледаат навистина величествено. Садењето и плетењето треба да се направат зиме кога растенијата мируваат. Врбата можете да ја засадите како вообичаен дрвенест резник од годинешниот раст до околу 38 см. Ако го садите на длабочина од 30 см, тоа им овозможува да растат на тоа место, а и долгите прачки веднаш може да се исплетат. Прачките многу добро се зафаќаат, под услов земјата да биде добро подготвена, прачките да бидат свежи и добро да ги полевате. Можете да употребите растенија со повеќе гранки кои лесно се развиваат, така што материјалот од расадникот темелно ќе го подкастрите за да потикнете растење на две или повеќе гранки. Испланирајте го обликот и височината на преградата. Може да има рамна или искривена основна линија. Пред садењето, обележете ги контурите и имајте предвид дека на врбата, за да успее и треба силна светлина. Определете колку прачки ви требаат и со која должина. Прачките би требало да ги засадите на расстојание од најмалку 15 см. За високи прегради се употребуваат побојни сорти, па во тој случај расстојанието треба да биде и поголемо. При расстојание од 15 см, за преграда долга 12 метри, потребни ви се 80 прачки. Откако сте засадиле рамномерен ред прачки, може да почнете со плетење, создавајќи привлечна шара од ромбови. Најдобро е да пробате веднаш да плетете до посакуваната височина, така што главните линии ќе ги зачувате рамни. Новите фиданки може да ги употребите за подигнување на елементите, но тие нема точно да следат почетната шара. Плетењето ќе ги држи до некаде заедно стебленцата, но местата каде што се вкрстуваат треба цврсто да се заврзат со импрегриран конец. Кај едноставни прегради, доволно е да се врзе секое трето или четврто место на вкрстување. Конецот ќе избие приближно по 2 години, но гранките може да сраснат и порано. Редовно прегледувајте ги споевите, па ако гранките се соединиле, отстранете го конецот. Онаму каде што сте ги засадиле долгите прачки, отстранете ги страничните фиданки штом се појават. Така, растењето ќе го ограничите само на горниот дел. Тоа ќе го поттикне растењето нагоре и ќе создаде притисок на местата на спојување. Кога прачките ќе сраснат, овозможете го развојот на страничните фиданки и по потреба употребете ги за пополнување преку и под главните гранки. Кога обликот ќе се формира, редовно подкаструвајте ги или плетете ги гранките. Гледај Garden Club за доброто на твојата градина.